Добар ден, централен прв дневник на регионалната О2 телевизија, а во него ќе гледате. Туристичките работници очекуваат успешна туристичка сезона. Собранието ја продолжи конститутивната седница. Охријанец осомничен за кражбата на улицата Дејан Војвода. Ќе се менува дограма во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Се расчистува теренот за изградба на новиот градски пазар, кој според плановите на изведувачот треба да заврши за година и пол. Ученици од подрачното училиште Ванчо Николевски од Косел денеска ја посетија регионалната О2 телевизија. Во извиничкиот центар во Охрид летово ќе се организираат два летни филмски кампа. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Доколку не ескалира со стојбата, се очекува плодна туристичка сезона во Охрид. Повреден работник при реконструкција на Али Паша џамијата. Боинг отпушта од работа стотици инженери. Доколку не ескалира со стојбата, туристичките работници очекуваат рекордна посетеност. Се надеваат дека нема да се повтори ланската сезона, кога поради мигрантската криза имаше минимално откажување на туристичките аранжмани. Великденските празници помина, илјанници туристи го посетија Охрид, кој во еден момент наликуваше како во шпицот на летната туристичка сезона. За туристичките работници таквите бројки се најава за успешна сезона, за која се надеваат дека ќе помине во најдобар ред и дека актуелната политичка криза во државава, како и најавата за нов бран бегалци, нема да се одразат негативно. Крсте Блажевски, председател на Хотам, вели ако се остане како што е и не ескалира со стојбата, не очекува една добра сезона. Престојува една добра сезона со оглед ако се остане како што е, да нема некои ненајдени нели дешавки како што имавме прошли години, те избеглици, те други некои дешавања што имаше и така. Значи се надеваме на една мирна сезона и имаме добра посетеност. На сличен став со Блажевски е и Михаил Ристески од Факултетот за туризам и гостителство од Охрид, кој работи и како туристички водич и е во директен контакт со туристите. Како што вели Ристески, засега нема најави за откажување на аранжманите. Досега можам да кажам дека нема негативни реакции, но се разбира ако ескалира тоа, што никој не го посакува, ќе може да се случи тоа да се одрази негативно, односно катастрофално на самиот туризам. Согласни со најавите за успешна туристичка сезона се и од Туристичко-гостителската комора при Сојузот на стопански комори на Македонија. Председателот на комората Аркан Керим вели дека годинава Македонија може да очекува милион туристи ако кризата не ескалира. Се очекува околу 20 милиони неопределени туристи од Русија и од европските пазари, да ги преориентираат своите годишни одмори на хит дестинации како што се Шпанија, Франција, Италија, Хрватска, Црна Гора, Бугарија. И се надеваме дека Македонија ќе успее дел од овој колач 1, 2, 3, 5% да привлече, значи сите тие луѓе што се неопределени да оваа година летуваат во Македонија. Одздруженијето за угостителство и туризам при Стопанската комора на Македонија пак бараат што поскоро да се реши политичката криза и да се врати во нормала работењето на туристичкиот сектор. Се надевам дека политичката криза ќе заврши и дека туризмот нема да ги чувствува негативните ефекти од оваа ситуација, бидејќи како дел од стопанството, туризмот е најчувствителен кога станува збор за пореметување, да кажам, во државата, дестабилизација во државата и останати проблеми. Ние искрено се надеваме дека оваа ситуација што поскоро ќе заврши, за да можеме да имаме нормален тек
на туристичката сезона. Смирувачки пораки испраќаат од секторот за туризам и локален економски развој при Општина Охрид. Првиот човек на секторот, Ѓоко Апостолов, посочува дека ќе ги преземат сите мерки за туристите да се чувствуваат безбедно во Охрид и градот да го задржи растечкиот тренд на туристи и ноќевања. Да го задржим имиџот кој што напорно работиме да го створиме и да го подобриме во секој случај, имајќи во предвид дека заедничките напори кои што се прават од страна сите различни чинители допринесуваат секоја година во Охрид да се зголемува бројот на туристи, да се зголемува бројот на ноќевања, да се отварат нови авиолинии. Инаку според последните статистички податоци во февруари годинава Македонија ја посетиле 36.869 туристи кои остварили 79.860 ноќевања, што представува зголемување на бројот на туристи за 13,6, а на бројот на ноќевања за 10,3% во споредба со истиот месец од претходната година. По петдневна пауза, Собранието на Република Македонија денеска ја продолжи конститутивната седница на која се расправа за избор на комисијата за прашање на изборите и именувањата. По петдневна пауза, пратениците ја продолжија конститутивната седница. Во денешниот тек од расправата со реплики се јавија пратениците од ВМРО-ДПМН кои што бараат СДСМ да се откаже од платформата од Тирана и дека тоа според нив е клучот за излез од политичката криза или да се распишат предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Од СДСМ пак сметаат дека со расправата не се почитува собранискиот деловник и дека пратениците од ВМРО-ДПМН дискутираат за теми кои не се во допир со точката на дневниот ред. Сега платформа нема, јас не знам како да ви објаснам. Се обидов и по лека, и инострански јазици. Ево ја сега единствената платформа, се вика програма на новата реформска влада. Кој ќе ја прифати оваа програма? Учествува во креирањето на владината политика. Кој нема да ја прифати, останува надвор од владата. Толку едноставно и толку лесно за памтење. Проблемот во суштината не е во насловот на таа платформа, дали е од Тирана или не е од Тирана. Не е проблемот дали е платформа или е декларација. Проблемот е во тоа што со тој документ се бара репреговарање, односно поништување на Охридскиот мировен рамковен договор. Во Охридскиот рамковен договор има прецизно дефинирано каква е употребата на албанскиот јазик во Ве молам без дофрлање. Значи, во Охридскиот рамковен договор е прецизно дефинирано каков е обсегот на употребата на албанскиот јазик во Македонија. Тоа е со уставни амандмани дел од Уставот на Република Македонија. И оваа платформа која што сега се наметнува е целосно променување на Охридскиот рамковен договор, односно на среден или на долг рок, ќе значи притисок и барање за промена и на Уставот на Република Македонија. Пратеникот пак од ДУИ, Ејуб Халими, побара пратениците да се занимаваат со проблемите на општините и реалните кризи и побара, како што рече, да не се создаваат кризи кои што не постојат. Потпишан е меѓународен договор, тоа е Охридскиот рамковен договор, и преку тој договор, од тој договор и извира тоа право за граѓаните албанци. И би ве замолил, колеги пратеници, да се занимавате со проблеми кои што го засегнуваат општеството во Македонија. Занимавајте се со проблемите на општините, со реалните кризи, а да не создаваме кризи кои што не постојат. Оставете ја Тирана на раат. Занимавајте се со Скопје. Убаво знаете каква криза има во Скопје. Има институционална криза. Има криза затоа што неколку дена ништо не функционира во оваа држава. Ние албанците сме навикнати да трпиме, да и ќе трпиме и ако продолжи ова година или две. Меѓутоа, како вие на вашите граѓани од кои што сте го побарале гласот, како ќе им објасните ним, што ќе направите вие за нив? Значи, граѓаните на Република Македонија и од третата изборна единица, но исто така и од шестата изборна единица, ги интересираат нови фабрики, ги интересираат нови вложувања, а не проекти кои што ќе ги поскапат
проектите кои што веќе се случуваат, не проекти кои што ќе ги направат во обштините нефункционални, не проекти и платформи кои што ќе значат долгорочни проблеми и помалце проекти. Согласно договореното во Комисијата за прашање на изборите и именувањата, треба да членуваат 6 представници од ВМРО-ДПМН, 5 од СДСМ, ДУИ и БЕСАД имаат по еден член. Конститутивната собранканица почна на 30 декември 2016 година, но беше прекината бидејќи не беше обезбедено парламентарното мнозинство за избор на председател на законодавниот дом. Тешко повреден работник кој работел на џамијата во центарот на Охрид. Тешко повреден работник при изведување на градежни работи на џамијата во центарот на Охрид, каде деновиве се врши реставрација на џамијата. Неофицијално дознаваме дека работникот паднал при рушење на плочата. Настанот според нашите сознанија се случил денес околу 14 часот, при што веднаш била повикана брзата помош. Оттаму велат дека работникот има сериозни повреди, но се прават дополнителни испитувања со цел целосно утврдување на здравствената состојба на повредениот работник. Од СВР Охрид велат дека досега во нивната канцеларија не е пријавен ваков настан. Сепак, како што истакна портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, тие направиле проверка по допрен глас и додаде дека повредениот работник во моментов се наоѓа во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо во Охрид. Поради постојање основи сомнение за сторено казнено дело тешка кражба, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 22-годишен охриѓанец. Како што информираат од секторот за внатрешни работи Охрид со намера противправно да присвои туги предмети, пријавениот казненото дело го сторил во периодот од јануари до март годинава од куќа на улицата Дејан Војвода. Тој во доцните ноќни часови со подесен алат насилно е отстранил заштитната метална решетка од прозорецот во приземјето на куќата, но не успел да влезе. Потоа со подесниот алат и насилно успел да ја отвори заштитната метална решетка од влезната врата, пошто делувајќи врз правата ја отворил и влезната алуминиумска врата. Откако влегол во куќата, извршил пребарување и одзел три детски велосипеди, една машина за перење алишта, три шлајферици, еден апарат за забарување, една хилта, 10 столови, стаклена маса, машина за мијење садови, вградена рерна, како и микробранова печка и разновиден коински прибор. Потоа од горниот кат на куќата одзел еден LCD телевизор и 4 собни врати. На тој начин пријавениот се стекнал со противправна имотна корист од околу 250.000 денари. Со промоција на ретка и многу вредна икона од Пресвета Богородица од 19. век, Битолскиот завод и музеј го одбележа Светскиот ден за заштита на културното наследство. Во далечната 1983 година, на 22-та седница на Генералната конференција на УНЕСКО, 18 април е прогласен за Меѓународен ден на спомениците и локалитетите. Од тогаш секоја година традиционално се одбележува во 108 земји. Имено Битола како град со богато културно наследство, денеска преку промоција на икона од 19. век, го одбележа овој ден. Нашата установа, значи, достојно да го обележи овој ден и организира презентацијата на една исклучително вредна и ретка икона од семејство Лала, која што нашите екипи, стручни екипи, ја конзервира и реставрира. По презентацијата, таа икона ќе го најде своето место во музејската поставка на Завод и музеј Битола. Иконата била во собственост на битолското семејство Лала, која била откупена од страна на Министерството за култура на Република Македонија, пошто од страна на стручни лица истата била реставрирана и конзервирана. Има голема вредност и е многу ретка, а мотивот е Пресвета Богородица и воедно го символизира предстојниот празник градски селски Великден. Секоја година на 18. април Меѓународниот комитет на ИКОМОС го прославува Меѓународниот ден на спомениците и локалитетите во становен на 22-та седница на Генералната конференција на УНЕСКО во 1983 година. Ова е еден вид на, би рекол, промоција на заштитата на културното наследство од владени и невладени здруженија како што е нашето меѓународно здружение ИКОМОС. Зошто е одбрана? Одбрана е затоа што, верувајте, тоа е еден од актуелните теми во светот, туризмот,
како алатка која многу земја користат како изворено добра индустрија која носи кон развојот, кон просперитетот на општеството, така да меѓународниот икомус ја одбра оваа тема, културното наследство и одржливиот развој, и заради тоа што Обединетите нации ја прогласија година 2017 како година на одржлив туризам за развој. Значи, туризмот како одржливиот туризам е алатка за развој на општеството. Во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи ќе се осовременуваат санитарните јазли, а се прават напори и да се смени дотраената дограма. Во оваа образовна установа се гради едно од 100-те повеќе наменски игралишта. Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи преку локалната самоуправа работи на проект за обнова на старата дограма во училиштето, како и за осовременување и реконструкција на санитарните јазли. Подготвуваме документација, се ќе биде поднесено до вработените во Единицата за туризам и локален економски развој, кои ни помогнуваат при аплицирањето за ваква капитална инвестиција. Инаку во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид се гради едно од 100-те повеќе наменски игралишта, инвестиција на Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија. Со ова игралиште, вели директорката Костоска, ќе се облагороди просторо за спортските активности на учениците, за изведување на редовната настава по физичко воспитување, а повеќе наменското игралиште ќе биде од корист за училиштето, зашто и ќе се издава на спортски екипи од градот. Се расчистува теренот за изградба на новиот градски пазар, кој според плановите на изведувачот треба да заврши за година и пол. Затворениот пазар во Охрид се гради преку јавно-приватно партнерство, а инвеститорот треба да вложи над 200 милиони денари. Екипите на изведувачот на новиот објект на градскиот пазар утрово започнаа со расчистување, односно отстранување на цементната подлога, како би можеле да започнат со искупување на темелите на новиот затворен градски пазар. Претходно изведувачот ги постави заштитните огради и таблата за градба согласно законот за градење. Според изработениот проект, новиот објект ќе има подземна гаража која ќе располага со 100 места. На приземниот кат ќе биде сместен пазарот на површина од околу 1200 метри квадратни, а ќе има и трговски простори. На останатите два ката ќе бидат сместени дуќани и деловни простори. Изградбата на затворениот пазар треба да заврши за година и пол, а инвестицијата е вредна над 3 милиони евра. Учениците од Бодрачното училиште Ванчо Николевски во Косел денеска ја посетија регионалната одва телевизија, при што се запознаа со работата на новинарите, но и на останатите вработени во телевизијата. Восхитени од студиото на регионалната О2 телевизија, од каде што доаѓаат крајните новинарски продукти до гледачите, учениците од Подрачното училиште Ванчо Николевски од Косел велат дека им се допаѓа работата во медиум. Пред се научивме како функционира О2 телевизија, дека сите тимски успевате да завршите целата ваша работа, најмногу студиото, затоа што сепак тука е најинтересно. Учениците денеска ја искористија и можноста да бидат новинари, кои се работата на О2 побара изјави од главниот и одговорен уредник на телевизијата Татјана Маленкова, од која добија и исцрпни одговори. Добар ден, се наоѓаме во О2 телевизија, со нас е главната уредничка и имаме неколку прашања за вас. Колку време постои О2 телевизија? О2 телевизија постои 2,5 години и на наше огромно задоволство за овие 2,5 години откако функционираме и зрачиме во етерот, сме официјално најгледан регионален медиум на ниво на Република Македонија. Значи сето ова го потврдува извештајот од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Основците од Подрачното училиште во Косел денеска ја посетија регионалната О2 телевизија на иницијатива и во придружба на нивниот наставник по македонски јазик и литература Димче Донески. Во Извиничкиот центар во Охрид летово ќе се организираат два летни филмски кампа. Камповите се наменети за деца на возраст од 8 до 18 години и нудат различни содржини од областта на филмот. Организатори на летните кампови се филмското училиште Тинтири Минтири и продуцентската куќа Аури Пигмент од Скопје.
Првиот камп опфаќа снимање филмска авантура на брод во период од 12 до 17 јуни и е наменет за деца од 9 до 18 години. Автор на сценариото и режисер на филмот е Кузман Кузмановски. Станува збор за двајца вооружени криминалци кои киднапираат брод во кој патува група деца. Според режисерот, останува гледачите да откријат дали децата ќе успеат да се спасат и со кои пречки ќе се соочат за да успеат во спасувачката мисија. Голем творечки елан се раѓа во мене кога треба да се создаде сценарио за филм во кој главни носители на детството се деца. Особено заради тоа што на минатиот камп го реализиравме филмот «Потрага по загубено богатство», првиот среднометражен филм за деца во Македонија, кој најде на одличен одзив кај публиката. Повторно се одлучив за авантура, зашто во овој филмски жан секогаш е актуелен и адекватен за најмладата публика. Ова е обид од една страна да им отвориме шанса на децата во Македонија да бидат дел од нешто несекојдневно, интересно и возбудливо, а од друга страна директно да бидат вклучени во волшебниот свет на создавањето на едно филмско дело. Вели авторот Кузмановски, филмот премиерно ќе биде прикажан во кинотека на Македонија, ќе учествува и на меѓународниот детски филмски фестивал Тинтири Минтири Филмфест 2018, а својата промоција ќе ја продолжи со телевизиски прикажувања. Услов за пријавување е децата да знаат да пливаат, а максимален број на дозволени учесници е 15. На реализацијата на филмот ќе работи професионална филмска екипа која бележи повеќе годишно искуство на полето на работата со деца. Вториот камп е наменет за деца од 8 до 18 години, а ќе се одржи во период од 7 до 13 август. За време на кампот децата работат со ментори, сценарист, режисер, снимател и актери, а ќе обработуваат теми како филмски синопсис и сценарио, развој на филмски диалози, работа со актери, актерски филмски вежби, однос кон камера, филмски планира курс, кадрирање, практична работа и слично. Во текот на престојот децата ќе снимаат поединечни и групни актерски етиди, забавни содржини како игри без граници и друго. Сите снимени содржини ќе бидат премиерно прикажани на една од националните телевизии. Филмското училиште Тинтири Минтири е поддржано од Агенцијата за филм на Република Македонија. Според календарот на Македонската православна црква, денеска е Воскресение Христово, Великден, трет ден. Страдалната седмица заврши со новиот ден, денот на Воскресението. Ние сме свикнали да ја делиме неделата на 7 дена, но денес се установува тајната на 8-миот ден, тоест идниот ден кој треба да дојде за никогаш да не заврши, како што завршува секој ден од ова наше време. Утрото на третиот ден од Христовата смрт до неговиот гроб дојдоа прво жените, мироносци, и ја најдоа тргната плочата што го затвораше гробот. Внатре во гробот сретна еден пресветол ангел кој им ја кажа веста за Христовото воскресение. Ова вест од тогаш секоја година ја објавува црквата низ целиот свет како најрадосна вест за целиот човечки род. Британската премиерка Тереза Меј ги повика граѓаните на предвремени парламентарни избори на 8 јуни. Таа се надева дека со тоа ќе обезбеди поголема поддршка за Брекзит во парламентот. Во Франција 11-те кандидати за претседател на државата го искористија продолжениот великденски викенд за мобилизација на своите избирачи и да ги привлечат некои од сеуште неопределените гласачи чиј број не е занемарлив. Шефицата на британската влада Тереза Меј потребата од предвремени избори ја образложи со необходноста од поголемо единство околу темата Брекзит во парламентот. Од Брекзит нема одстапување, рече Меј во своето обраќање во Лондон. Таа повика опозицијата да даде согласност за нови избори и одлуката да им ја препушти на избирачите. За предвремените избори парламентот во Лондон би требало да донесе одлука веќе утре. За да бидат распишани избори, неопходно е двотретинско мнозинство. Конзервативната политичарка досега категорично отфрлаше можност за нови избори. Меј постојано мораше да се брани од обвинувањата дека нема мандат. Таа беше избрана на функцијата од страна на својата партија во јули минатата година, откако незиниот предходник Дејвид Камерон се повлече по референдумот за Брекзит на 23 јуни 2016. Редовни избори во Велика Британија инаку би се одржале во 2020 година. Најновите истражувања на јавното мислење укажуваат на тоа дека конзервативци на Меј има значителна предност пред опозицијската лабористичка партија. Меј поднесе барање за излегување на Велика Британија од Европската Унија на крајот од минатиот месец. Одлуката за предвремени парламентарни избори би можела да го одолговлече почетокот на преговорите за Брекзит. Според Лисабонскиот договор, британската влада има рок од 2 години за преговори за излегување од ЕУ. Тој рок истекува во март 2019 година.
11 кандидати за председател на Франција го искористија продолжениот великденски викенд за мобилизација на своите избирачи и да ги привлечат некои од се уште неопределените гласачи, чиј број не е занемарлив. Како што јави дописникот на МИА од Париз, четирите водечки кандидати, Жак-Лук Меланшон, Франсуа Фион, Емануел Макрон и Марин Ле Пен, го започна за вчерашниот спринт со идејата да привлечат колку што е можно повеќе избирачи, но пред се да не губат многу од оние кои имат намера да гласаат за нив. Двајцата водички кандидати според анкетите, Макрон и Ле Пен, вчера во исто време одржаа митинзи во Париз. Макрон од левоцентристичката партија во движење, кој се повеќе се наметнува како кандидат на политичкиот центар, успеа да ја демонстрира својата сила со најголемиот митинг досега, со нешто повеќе од 17.000 симпатизери во салата Берси. Тој во својот настап не понуди ништо ново, освен што направи споредби на главните против кандидати. Меланшон го поистовети со политиката на левичарската влада во Венецуела, Фион со поранешната британска премиерка Маргарет Тачер, а Ле Пен со основачот на националистичкото движење од почетокот на 20-тиот век, Француска акција Шарл Морас. Пред митингот на кандидатката на екстремно десниот национален фронт Ле Пен, на кој имаше околу 5000 нејзини поддржувачи, дојде до судири меѓу антифашистичките активисти и полицијата. Цел на предмети фрлени од демонстрантите беше пратеникот на националниот фронт Жилбер Колар, пошто неговиот сопартија сенаторот Давид Раклин го осуди инцидентот, предизвикан, како што рече, од отпадниците на екстремната левица. За време на митингот, две активистки на Фемен со разголени гради се обидеа да го прекинат говорот на Ле Пен. Новина во последните настапи пред гласањето е тоа што Ле Пен повторно се наврати на старите идеи на екстремната десница за намалување на легалната миграција на 10.000 годишно. Таа најави дека доколку биде избрана за председател, ќе воведе мораториум на легална имиграција за да се запре ова лудило. Со мене не би имало Мохамед Мерах, со мене не би имало терористи мигранти на Батклахан и Стад де Франс, порача Ле Пен. Американскиот производител на авиони Боинг ќе укине стотици работни места за инженери за цивилна авиација поради успорувањето на продажбата, изјави портпаролот на компанијата Дак Алдер. Американскиот производител на авиони Боинг ќе укине стотици работни места за инженери за цивилна авиација поради успорување на продажбата. Според портпаролот на компанијата Дак Алдер, компанијата во рамки на своите постојани напори за зголемување на конкурентноста и за инвестирање во иднината ги намалува трошоците со цел нивото на вработување да се совпадне со побарувачката на пајрот. Алдер изјави дека намалувањето на бројот на вработени, кој што ќе ги вклучи и механичарите, ќе биде спроведено преку доброволно заминување, а во некои случаи и со директни отпуштања. Оваа мерка за штедење, која што стапува на сила на 23 јуни, на прво место ќе ги погоди производствените погоди за Боинг во сојузната држава Вашингтон, изјави представникот на компанијата. Боинг на почетокот на годината веќе укинал 305 работни места за инженери и 1500 за механичари во рамките на планот за доброволно заминување. Во дневникот на регионалната О2 телевизија следуваат минутите за спортот, каде ве информираме за ракометниот камп на Кирил Лазаров, од каде беше објавено за уште двајца нови членови кои ќе му се придружат на кампот, односно ќе бидат дел од стручниот штаб. Данило Брестовац како играч беше дел од најдобрите македонски ракометни клубови со кои освои огромен број трофеи, а и со голем успех го презентираше македонскиот ракомет во моментално најуспешната ракометна нација Франција, каде се уште е рекордер по вкупен број на реализирани одбрани во една сезона. Подоцна како тренер долго време соработуваше со Лино Червар во најубавите денови на Металург и беше дел од стручниот штаб на селекторот Ивица Обрван на три големи надпреварувања. Моментално работи во француски Шамбери. Можам да ветам многу работа бидејќи
Овој камп е така концепиран и замислен да биде работен камп на кој многу ќе се тренира и максимално ќе се користи времето за ракомет. Акцент ќе дадам на подобрување на индивидуалните перформанси на секој учесник од групата со која ќе работам, подкрепено преку видеоанализи и сето тоа потврдувајќи го на терен. Луѓето со кои има можност да соработувам на кампот без разлика дали се работи за тренери или активни играчи се од највисока класа и заедно ќе се обидеме да направиме корекции во сите сегменти на ракометната игра, вели Брестовац. Тој додава дека учесниците на кампот ќе имаат можност да видат како изгледа животот на професионалните спортисти. Продолжение минутите за временската прогноза. Денеска во Охрид провладува сончево време со повремена облачност. Максималната температура денеска измерена во Охрид 13 степени Целзиусови. Но денешната стабилизација на времето е краткотрајна. Предходно имавме дожлив и релативно студен ден за овој период од годината. Во изминатите 24 часа најмногу дожд, 6 литри на метар квадратен наврна во Демир Капија, Дебар и Куманово. 4 во Охрид, 3 во Битола, Штип, Гевгелија, Крушево и Дојран, 2 литри во Крива Паланка, Тетово, Маврово и Берово и 1 литар на метар квадратен во Прилеп. Времето денеска сончево со умерена облачност, а попладне облачноста ќе се зголемува. Во вечерните и ноќните часови во северозападните делови ќе има повремени врнежи од дожд. Под влијание на нов влажен бран утре времето во Македонија ќе биде облачно со врнежи од дожд. Пообилни врнежи ќе има попладне во источните делови, каде локално ќе бидат поројни и проследени со гармежи. На места се очекува да наврнат над 25 литри на метар квадратен. Ќе дува засилен ветер од јужен правец, како што информира Управата за хидрометеоролошки работи. Во ноќните часови кон четврток, поради спуштање на студен воздух од север на планините, врнежите ќе бидат од снег. Во четврток има повремени слаби врнежи од дожд, на планините ќе провејува снег. Ќе дува засилен ветер од западен и во петок од северозападен правец. Температурите значително ќе опаднат, при што утринската за време на викендот на места ќе се спушта и под нулата.